Четворица крадци, двајца од Прилеп и по еден од Штип и Скопје за два месеца во Штип направиле штета од близу 400.000 денари. Во првиот случај, крадците од Штип и Скопје на возраст од 39 и 51 година оперирале во бутик за спортска опрема во центарот на Штип. Пријавените со употреба на сила и подесен алат насилно ја отвориле влезната врата на бутикот, при што одзеле 23 комплети на тренерки, еден спортски ранец и една спортска торбица, со што причиниле материјална штета од околу 115.000 денари. Двајцата Прилепчани пак се одговорни за три тешки кражби направени во станови. Со употреба на подесен клуч, калауз, ги отвориле влезните блендирани врати од три стана, при што по извршеното пребарување од собите одзеле разновиден златен накит, накит Сваровски, Булгари и друг накит, лаптоп компјутер, со што причиниле материјална штета од 234.000 денари. Сите четворица од денес се со кривични пријави од полицијата. Тројца за сторени тешки кражби, а еден за помагање.